да не отиде поглед на како се движи растот на население во Република Македонија. 1991 година Македонија имала 2 милиона и 22 илјади некаде од прилика жители. Во 2013 година има 2 милиона и 36. Никаква разлика. На избирачките списоци, од овие 2 милиона и 65 луѓе, една третина до една четвртина се под 19, под 18 години. Кога се одземе тој процент од вкупниот број, има луѓе со право на глас во Република Македонија не повеќе од 1 милион 550 до најмногу до 1 милион и 600. На избирачките списоци, што ги подготвува МВР, има околу близо 1 милион и 800 луѓе. Значи, фалат најмалку 200 илјади луѓе. Меѓутоа, во дадениот момент, од тие 2 милиона и 66 луѓе, ни случајно ја нема таа бројка во Република Македонија и ја знае само МВР и никој друг, без оглед што МВР дистрибуира до Заводот за статистика на Република Македонија. А таа, кои луѓе, колку време отсуствуваат во Република Македонија, знае веројатно само кога се приближуваат изборите во Република Македонија. Значи, луѓето се, точната бројка не ја знаеме надвор, а индиректно дознаваме од статистичките служби на другите држави. Една од вестите, знаете, пред година дена беше дека само во Европската Унија во последните 10 години се иселиле со македонски пасош и таму отишле луѓе, околу 237 000 луѓе. Не е цела Европа, не е со Америка, не е со Нов Зеланд, не е со Австралија, не е со Аргентина, бидејќи и таму одат луѓето. Кои се главните причини зошто луѓето ја напуштаат земјава и зошто големите патриоти не смеат да им кажат вие не сте патриоти, не седите во својата земја, затоа што три клучни збора се, околу кои луѓето најмногу се грижат, најмногу ги чувствуваат, најмногу размислуваат. Неправдата, нееднаквоста, сиромаштијата, економскиот раст. Македонија од 91 до 2013 година има раст помал од 1%. Македонија во 2006 година била на 64-то место, 2001-та, пардон. Во 2013-та е на 84-то место. Во Македонија сиромаштијата, ние сме лидери по сиромаштија. Стапката на сиромаштија, стапката на население под линијата на сиромаштијата изнесува 19%. Во периодот, во просек 2002-2012 година. Во Европа нема земја со таа стапка на сиромаштија. Албанија, Боснија и Херцеговина е најблизу со 14%, Албанија е со 12%, Црна Гора е со 6% население под линијата на сиромаштвото, а вие слушате секој ден Македонија е лидер на ова поле, лидер на она поле и така натаму. Нееднаквост, стапката на невработеност, шампиони во Европа. Сега нашата статистика вели 28%. Стапката на младите е, на невработеност е над 50%. Шампиони во Европа и пошироко од Европа. Стапката на нееднаквост. Шампиони во Европа. Добро, потоа. Значи, стапката на нееднаквост. Шампиони во Европа. Фрапантни се податиците. 17.000 луѓе во Македонија имаат 12% од бруто националниот доход во 2010. А во
и петта година биле само 6, имале тие, 17.000 луѓе само 6% од националниот доход. Го дуплирале. Наредниве уште 5 години, таа стапка, ако се движи по истата прогресија, би била 24% од националниот доход да им припаѓа на 1% богати луѓе македонци. Нека е половина растот. Тоа би било некаде 18% да располагат тие луѓе од националниот доход. Ваква состојба ниеден разумен човек не сака да поднесува. Затоа се чекаат известно време. Ако за известно време не можат да ги решат своите основни проблеми, тие барат идентитет на друго место. Ако еден деспот остане на власт 10 години, со огромно штетни политики, потоа вам ви се потребни најмалку толку, ако не и двојно, да ги исправите тие. И ако за тоа изгубите 20 години од животот, а просечната стапка на живот изнесува 73 години за мажите, 76 години за жените, пресметајте колку ви отишле од животот. Ако не успеете, такви деспоти со доволно критична маса да ги отстраните од власт. И колку луѓе се спремни да чекаат толку? Господин Мендерес, јас би бил многу благодарен, ако ги наговори сите тие, со тие тези, да ги задржат сите луѓе. И моите деца ја спомнуваат таа тема понекогаш, и јас би бил крајно поразен, ако се случи и ми заминат. Би бил тоа мој голем и обштествен и фамилијарен неуспех. Но ако нема решение овде и нема способност да се избори обштеството, немам јас право да ги задржувам нив. Тоа е основното прашање. Може да бидат задржани со сила, може да бидат задржани со сила луѓето кои гладуваа во Кина, во поранешниот Советски сојуз, во Романија, само на границите кога ги стрелаа и кога ги прогласуваа за шпиони, ако сакаат да одат надвор да спасат живот, заради тоа што немаат основна екзистенција. Да, но во слободно обштество, ако некој ги узурпирал, а нема критична маса тоа да се направи, се разбира, јас би сакал да има критична маса. Но ја нема уште за жал. Ако има пари за Тркало во фекалиите на Вардар, а нема пари за Тамара, тогаш, како вие имате морално право да им делите лекции на луѓето?